Може вчерашниот напад на новинарите, односно првиот случај кој го споменавте, дали се уапсени сторителите? До овој момент, за тој кривично правен настан, не можеме да го користиме тој терминолошки збор, и затоа реков уапсени, се додека во консултација со јавното обвинство, како што пред малку кажав дека е поднесен писмен извештај, се чекаат исход од обавените разговори. Има и некои материјални докази, кои што во текот на денешниот ден е поднесено и писмено барање од секторот на наши работи за побарување на видеоматеријалот од видеокамерите кои што се поставени во непосредна близина со цел да се утврдат тие две лица кои што целата ситуација, односно целото насилство крајот толку релативно кратко време што и од страната на двајцава оштетени немаме конкретен исказ дали се видени, дали кога би постоел, да речеме, некој оперативен податок во случај на препознавање дали би можел да ги препознаат. Ради тоа што камерманот, он бил наведнат со камерата, сликал што се вика, а доека новинарот фактички бил во правец на вршење на действие што го обавувал камерманот. Од тие причини оштетувањето они го добиваат позади грб што се вика и во првичниот нивна изјава кажуваат дека воопшто не можат, односно не виделе кои се лицата. Со тоа што, само малку се, значи се, како што кажав, пред малку се презема сите оперативно-тактички мерки, а тоа се мерки кои што со кои што се прават напори да преку видеоматеријалот, записите од камерите во непосредна близина, овие 12 лица кои што веќе се обавуваат разговори во овој момент во секторот за ваши работи, во единицата за насилен криминал, можеме да кажеме дека ќе вродат резултати овие разговори со цел да добиеме некоја позначајна што се вика својствен елемент, сегмент кој што многу ќе ни послужи, да речеме, за откривањето на сторителите. Имаме едно сознание дека имаме уште една слика во профил што е фатен еден од тие можни напаѓачи во ситуација на бегство, на бегање, односно далечување од местото на настанот. Господине Ломановски, дали може да потврдите дека едно од тие приведени лица или сослушуваните... Немаме приведени, имаме 12 лица повикани на службен разговор. Дали еден од нив работи во градското собрание? До овој момент не можам ништо да ви кажам. Инаку, во договор со министрот, договорено да, со целосно расчистување, односно, од овие 12 мина, кои што денеска се повикани на службен разговор, да се направат напори, така беше и целта на изјавата, дека ќе ги преземе Министерството сите мерки и активности за целосно расчистување. Да, значи, до овој момент не можам ништо да ви кажам, или тоа што овие лица се повикани, низ целото градско сообраќај на град Скопје, ради тоа што вчера се идентификувани, денеска им се пратени покани за обавување на службен разговор. Верувајте, тие 12 лица, некој кој на работа, кој вамо, кој тамо, значи работни групи која што е задолжена страна на министров, ќе работат и ден и ноќе, 24 часа што без прекид, со цел да се расчисти насилството на овие двајца ваши колеги. Од наши колеги видовме вчера дека во нивните лични профили на Facebook објавиле слики на тоа што спомнавте вие, дека се фатило без. Дали се земени во предвид како факти тие слики? Да. Значи оперативно-тактичките мерки преземаат комплетно све. Значи оперативно-тактички. Оперативно значи анкетирање, легитимирање на се она што е најдено како човек на самото место на настанот. Независно дали е сведок, дали е учесник и така натака. Не е важно дали организаторите на протестите се викнати на разговори. Ставам дека и таму има одговорност. Само една мислам, ја не знам зашто мешате протести, да речеме, со овие три кривични правно настани. Да. Значи, затоа пред малку реков, значи се превземаат сите оперативно-тактички мерки. Со тоа што сите полициски службеници кои што во распоред за работа биле
планирани на местото во и околу порта Македонија, се викнати исто така да достават службен материјал на она се што забележале, се што виделе, кои што истите ќе бидат уклучени и во препознавање. Ги површуваме работи, не службен материјал, господине Ровин. Дали како организатори што треба да викнати се сите, викнати. Ама ја ви кажувам дека и поред организаторите на протестот, кој што рече господинот, и нашите колеги службеници, пошто секој некој што е поставен на конкретно работно место, треба да гледа, забележува. Се оно што ќе биде надвор од тие, да речеме, правила и прописи, мора да остави службен материјал. Господине началник, извинете, само едно просто прашање. Видите дека сте имале ваши припадници кај порта Македонија кои биле задолжени за ретимери. Сакате да кажете дека они не успеле да видат, да спречат такво насуст? Ено ви кажам, значи ние во се малку пошироко. Значи секој работно место на одреден број на полициски службеници не е конкретно на, да речеме, порта. Тој се движи, посматра, обезбедува доколку има нешто интересно за службата. Со тоа што затоа и, да речеме, времето на настанот, на насилството, на новинарот и камерманот било кратко. Од тоа што одма појавувањето, најблиските полициски службеници се упатиле на место на настанот. Имам уште едно прашање за тоа нешто што исто така многу важно за протестите и индиректно поврзано со настанот. Зошто слободата на движење на овие протести не беше ограничена како што тоа беше случај со претходните протести? Знаеме дека вие поставувавте полициски барикади, метални огради, дури и кордони од полиција, каде смеат или не смеат да се движат демонстрантите, на овие протести не видовме кордони и блокади. Значи, сите материјално-технички средства, кои што рече колегата пред тоа водени топови и така натака, значи во планот за преземање на мерки и активности на било некој најавен или ненајавен собир, да речеме, на поголема или помала група, се прави безбедносна проценка, како што каже господин министер. Безбедносна проценка ја формираат службите од јавна и државна безбедност. Се оно што се пласира ни користи за правење на таа безбедносна проценка, односно за ангажирање на сите материјално-технички средства и полициски службеници. Тоа е една работа. Втора работа, ќе одговорам и се надополнам на одговорот, МВР е спремно да ги да ги преземе сите мерки и активности во рамки на поголем или помал обем на нарушен ред и мир. Пред малку сакам да се надополнам на прашањето зашто немало полициски возила, немало такви вози, така натака. Да, значи, беа ангажирани. Па сега да ви го давам планот кој што е, да речеме, Строгодов, тоа е една работа. Втора работа, беа паркирани и беа ставени во приправност во непосредна близина на местото на настанот. Тоа е една работа, не е лоша проценка, тоа е една работа и колку што знаете дека вчера самото движење, да речеме, на масата воопшто не представуваше проблем. И нејавне никакви нарушувања на јавниот ред и мир. Од тие причини не може нешто сакајќи да биде побезбедно, да се стави на лице место и да се направи поголем. Ви благодариме. Миомир, мислам дека завршивме. Денешната маршрута, може ли да ви кажете денешната маршрута и како ќе се одвива од пријавата на организаторите на протестот? Кога ќе почне, каде ќе се движат, до каде ќе колку ќе? Ја кога што сум информиран дека денеска пак во 17:00 отпочнува организирањето и движењето. Правецот и маршрутот на движење до овој момент не ја знам. Не ви е пријавено? Не, пријавено е, тоа се пријавува во СВР, значи не во МВР. Значи, секоја една пријава се носи во полициска станица во местото на настанот. Во ПС центар, а ПС центар е полициска станица од општа надлежност на секторот за наши работи Скопје. Ако протестот е во Куманово, Важно знаеме дека денеска имате повеќе обезбедување од текот на вчерашниот ден според. Ви благодариме. да, Благодариме. ви благодарам многу.